Прво послание на апостол Јован, 5-та глава. Секој кој верува дека Исус е Христос, од Бога е роден. И секој кој го љуби оној кој родил, го љуби и оној родениот од него. По ова знаеме дека ги љубиме чедата Божји, кога го љубиме Бога и ги извршуваме Неговите заповеди. Бидејќи љубовта кон Бога се состои во ова, да ги пазиме заповедите Негови, а Неговите заповеди не се тешки. Зашто се што е родено од Бога го победува светот, и ова е победата што го победи светот, верата наша. Кој го победува светот, ако не оној кој верува дека Исус е Син Божји? Оној кој дојде преку вера и крв и преку Духот. Тој е Исус Христос, не само преку вода, туку преку вода и крв. И Духот е оној кој сведочи, зашто Духот е вистина. Зашто тројца се, кои сведочат на небото: Отецот, Словото и Светиот Дух. И овие тројца се едно. И тројца се кои сведочат на земјата: Духот, водата и крвта. И тие три се во едно. Ако го примаме човечкото сведоштво, Божјото сведоштво е поголемо, бидејќи тоа е сведоштво Божјо, со кое Бог посведочи за својот Син. Кој верува во Синот Божји, тој го има тоа сведоштво во себе. Кој не му верува на Бог, го прави лажливец, зашто не поверувал во сведоштвото Негово, со кое посведочил Бог за својот Син. А сведоштвото е тоа дека Бог ни дарувал живот вечен, и тој живот е во Неговиот Син. Кој го има Синот Божји, тој го има и тој живот. Кој го нема Синот Божји, го нема тој живот. Ова ви го напишав вам, кои верувате во името на Синот Божји, за да знаете дека имате живот вечен и да верувате во името на Синот Божји. И тоа е увереноста, која имаме пред Него, дека ако побараме нешто по Неговата волја, Тој не услишува. А кога знаеме дека ни услишува, што и да побараме, знаеме дека ќе добиеме, што и да сме побарале од Него. Ако некој го види брата си да греши со грев што не е за смрт, нека се моли, и Бог ќе му даде живот, односно на оној што не греши за смрт. А има и грев за смрт, за тој грев не велам да се моли. Секоја неправда е грев, но има грев што не е за смрт. Знаеме дека секој роден од Бога не греши, но родениот од Бога се пази и лукавиот не се допира до него. Знаеме дека ние сме од Бога и дека целиот свет лежи в зло. Знаеме исто така дека Синот Божји дојде и ни даде светлина и разум, за да го познаеме вистинскиот Бог. И ние пребиваме во вистинскиот Бог, Неговиот Син Исус Христос. Тој е вистински Бог и живот вечен. Чеда, пазете се од идолите. Амин.